Ник Кејв, славниот музичар, пејач, поет и изведувач во фокусот на осмото издание на Скопје Синема Сити, фестивалот на музички документарци. Фотографија од бројните концерти на Кејв во Белград, Загреб и Нови Сад во изминатите неколку години, дело на белградскиот рок фотограф Немања Ѓорѓевиќ, за прв пат има можност да ги види и домашната публика во културно-информативниот центар. Најфасцинантнија па негова музика свакако. Најфасцинантна е неговата музика секако, неговиот пристап кон публиката, атмосферата која создава, како да настапува пред 50 луѓе, а настапува понекогаш и пред 20.000 луѓе. Во принцип е навистина тешко да се направат овие фотографии, затоа што Ник Кејв не е некој љубител на светла и не дозволува секогаш да се фотографира од публика. Вистина е тешко да се фотографира преку толку многу публика која го обкружува, затоа и одредени фотографии се едва и направени и навистина сум горд на нив. Во рамките на фестивалот, утре вечер во кинотеката на Македонија е проекција на документарниот филм Ник Кејв 20.000 дена на земјата, во режија на Јан Форсајт и Джейн Полард. Ден за блуз и джез, значи за Ела Фицджерал филм и за Рони Вуд од Стоунси, за таа негова богата историја, за да имаме и за Јане Алтипармаков, значи тоа е тој македонскиот дел од програмата, правиме една така ретроспектива убава нему. Завршната вечер е посветена на електронската музика со филмот Сестри со транзистори и Моби, Моби Док. Сестри со транзистори ја раскажува историјата на електронската музика, но преку жените композиторки, чии достигнувања биле од суштинска важност за овој жанр. Филмот е во нарација на Лори Андерсон.